Dobro večer, почитувани гледачи. Денешниот дневник ќе го започнеме со современиот пристап на гледање на образованието како инвестиција која е многу важна. Но тука кај нас се уште се става прекумерен акцент на академското учење, иако Европа се стреми кон создавање општество и економија која е базирана на знаење врз основа на практичните активности. Стручното образование продуцира квалификувани кадри кои мощно бргу наоѓаат вработување. Стручното образование нуди и можност за запишување на кој било од факултетите. И покрај овие предности, последнава деценија се намалува бројката на учениците во стручните училишта. Родителите и самите ученици треба да одберат образование кое речиси двојно ги зголемува шансите за вработување. Се помала е интересот за стручно образование. Ако пред 20-тина години во средното стручно економско училиште во текстилната струка се запишувале по 30-тина ученици, во пет класови последниве години се запишуваат и 20-тина ученици. Некој тренд или можеби неинформираност тоа што се намалува бројот на ученици во стручните училишта. Дури ни ниските плати не се причина за таа незаинтересираност, едноставно таков е трендот кај нас сега да подобро ќе работи во бутик за 4000 денари во центар каде што ќе биде виден и ќе го видат отколку да седи на машина 8 часа, иако и тоа чесна работа и мислам за добар мајстор може и добро да се заработи. Интересно е што и покрај недоволниот интерес, сепак факт е дека оние кои завршуваат стручно образование бргу наоѓаат работа. Овој податок го подкрепуваат слободните работни места кои се објавуваат на официјалната страна на Агенцијата за вработување, а се однесуваат токму на побарувачка на квалификувана и стручна работна сила. Професорите велат дека во училиштето по извесен период доаѓаат на дообука и преквалификации ученици кои завршиле гимназиско или економско образование. Непривлечна е малку струката за секој гледа да биде некој нешто, да не работи, а да зима плата. Овде треба да се работи и треба да се знаат за да се работи тоа што е учено. Стручното образование не ја намалува ниту шансата за упис на факултет. Учениците кои ги затекнавме во работилницата, било кој технички факултет, јас ми се колеги сега, значи што предаваат како професори во училиште, имам ученици што предаваат математика, што се професори. Со да се вработам. После завршувањето може да се започне свој собствен бизнес, но може и да се продолжи на повисоко ниво на школувањето. Мислам дека ова е нешто добро и сакам нешто повеќе да научам во дизајнот, со моделирањето. Последниве години Министерството за образование и наука се обидува со различни методи и начини да го промовира стручното образование, но и самите ученици и нивните родители пред се треба да знаат дека поголеми се шансите веднаш да се најде вработување доколку се заврши стручно образование. Токму на оваа тема е и следниот прилог. Да се биде пекар, треба да се вложи многу труд и бара откажување од слободното време, особено ноќе, но затоа е и добро платена. Работа за пекари има, но младите вешто го избегнуваат изучувањето на занаетот. Само 8 ученици се запишани на прехранбената струка во Киробурнас. Оние кои завршиле се обидуваат и се откажуваат, или пак воопшто не се впуштаат во работа. Избираат со години да чекаат во центарот за вработување, велат од пекарските работилници. 23-годишниот Јаким Китанов од Кратово е главен мајстор за бели пецива во една кумановска пекара. По завршувањето на образованието, набар го сватил дека треба да направи нешто за себе и да најде начин како да заработува. Дошол во Куманово, каде што има одлични услови во пекарската индустрија. Учел занаят и еве 3,5 години подготвува леп, кифли и бурек. Па ова работа е малко е мучна за млад човек. Не е, мора се ради. Друга работа, кога нема, мора се работи. По 12 саат се ради и тоа е тоа. Популарна ли е за млади? Па, за млади не е. Во земјоделското училиште Киробурнас на прехранбениот смер има запишано само 8 ученици. Наставата таму се одвива теоретски и практично во мала работилница, но младите велат дека занаетот се учи надвор од школо. Ова е непопуларна работа за нив, ретко кој сака да работи ноќе и да го жртвува слободното време, велат од пекарските работилници.
При посетата на една од нив затековме двајца ученици, кои практично го усовршуваа занаетот, ловејќи ги техниките на работа од вештите раце на искусниот млад мајстор. Кифла е полесно да се направи. А лепот е малку потежен. Физички. Па за кифле треба мајсторија, за леп треба повеќе физички. А денеска правевме кифли. Кифли со различни смеси. Како е овде на пракса? Супер добро е. Кажи ми, треба ли повеќе пракса за млади пекари? Треба многу. Треба многу пракса за млади пекари да се научат. Инаку работата пекар е една од подобро платените. Искусен пекар прима плата во просек од 20.000 денари. Куманово, иако важи за еден од најразвените градови во пекарската индустрија, со долга традиција прочуен по производството на пекарски лепи кифли од страна на Житомел. По неговото затварање се отвори простор за работа на над 20-тина пекари и кифлари. Парадоксално е тоа што работа за пекари има, а на Центарот за вработување од овој профил значителна бројка се евидентирани како невработени. Целта на севкупната веронаука во православната црква е да не воведе во нејзиниот живот, во животот на благодатта, на љубовта и единството кон Бога. Литургија значи многу повеќе од заедничка молитва. Таа се состои од пеење, читање и обред. Неделните литургии во црквата Свети Никола по подолг период се придружувани и од машки црковен хор. На иницијатива на подпаролот на Кумановско-Осоговската епархија отец Игор Здравковски веќе 3 години обстојува црковната певница во старата црква во центарот на Куманово. Десетина млади верници, кои се музикално надарени, даваат придонес со неделно пеење во црква. Византиското пеење се враќа на неделните богослужби во кумановските храмови. Десетина млади ентузијасти пред 3 години го формираа машкиот црковен хор во Свети Никола, меѓу кумановци позната како Стара црква. На покана од портпаролот на Кумановско-Осоговската епархија, отец Игор Здравковски и Александар Богдановски е член на црковната певница од незиното формирање. Според 33-годишниот кумановец, хорот е составен од млади верници кои се музикално надарени, каде што со нивниот придонес и учество на литургиите помагаат на певницата. На почетокот кога се спремавме, значи се собиравме почесто, вежбавме, затоа што литургијата е таа, најголем дел од годината е таа, таа не се менува, освен за големи празници како за Божик и за Великден, тогаш има делови од литургијата што се менуваат. Во главно останува иста, така да ни требаше месец два да ја спремиме, тогаш се собиравме почесто 2-3 пати неделно, а сега по потреба кога има служби, кога има празници. Додека ги правиле првите вежби за црковната певница, Богдановски вели дека свештениците им помагале со материјали за пеење. Ни набавија материјали кои се потребни да се спреми вакво нешто, ноти. Едно по едно парче се учи, се значи нормални подготовки како за било кое музичко дело што се спрема, само што ова е малку поинакво ниво. Дипломираниот кумановец по соло пеење на Музичката академија во Љубљана, Словенија, вели дека во Куманово долг период немало црковен хор кој практикувал византиско пеење, освен женскиот кој пеал руско-западно пеење, а кој веќе не постои. Младите свештеници сакаат да го негуваат, од тука иницијативата, да вклучат што повеќе млади луѓе, за да го научат ово пеење и да се одржува кај нас. Со враќањето на црковниот хор, според Александар, се повеќе присуствуваат верниците на неделните литургии. Особено му е драго, вели тој, што за време на богослужбите гледа млади лица кои се враќаат на традицијата за одење во црква. Бараат прибежиште и мир, а црквата е местото каде ќе го најдат тоа, вели Богдановски. Некогашното градско стрелиште беше значаен спортски објект каде се продуцираа квалитетни кадри од Куманово. Ревитализацијата на овој објект се најавува изминативе 2,5 децении, а досега никој не презеде мерки да го врати сјајот на овој објект значаен за Куманово. Некогашното градско стрелиште во минатото беше значаен спортски објект во Куманово. Неговите заслуги во афирмацијата на плејада асови од стрелачкиот спорт се големи. Сликата од теренот покажува ужасни гледки во каква состојба се наоѓа капиталниот објект. Вратовниот ас и некогашниот паралимписки шампион Кумановски Став Јован
тоа е на дубини, дека е тотално во функција, малте не скроз срушено. Секако дека стравоштото треба да продолжи со својата традиција во Република Македонија, со оглед на тоа дека и во по осамостојувањето на Република Македонија, значи од 1991 година, дел од комановските стрелци бележат значителни успеси во националната програма раководени од Звонко Бошковски, тренер на стрелачкиот клуб Поланово. Исто така, ако ги земеме и моите резултати и постигнувања во меѓународниот спорт, тогаш е тотално јасно дека треба да се направат чекови да се возобнови стрелаштото како спорт и да се пред се возобнови инфраструктурата за да може овој спорт да се практикува нели онака како што е потребно. Тоа значи дека ќе треба да се вложат напори да се санира, да се изгради комплетно ново стрелиште. Навистина се прашуваме уште колку години ќе поминат некој да се сети да преземе конкретни чекори за ревитализација на објектот. Може би повторно ќе слушаме исти фрази, ќе се среди, ќе работиме на случајот, но овие зборови ги слушаме 25 години. До кога, навистина не знаеме. Во големата сала на поранешен комитет, Демократската партија на Србите во Македонија избра ново председателство на Огранокот за Куманово. Собранието се одржува по пети пат, а за нов председател беше избран Владимир Стојановиќ. Во големата сала на поранешниот комитет Демократската партија на Србите во Македонија одржа општинско собрание на кое што го избра новото председателство на Огранокот за Куманово. Од вкупно 280 делегати присуствува 263 кои гласа за предложените кандидати, од кои најмногу гласови доби Владимир Стојановиќ, дипломиран политиколог и беше избран за нов председател. Чувството е навистина прекрасно, би се заблагодарил на сите делегати кои што ми го кажа довербата, значи денеска на ова собрание и значи ќе се залагаме за јакнење реорганизација и остварување на сите права на Србите во Куманово и Кумановскиот регион. Освен за нов председател, делегатите гласа и за заменик председател и секретар на партијата, со што довербата добија Далибор Китановиќ за подпредседател и Зоран Тошиќ за секретар. Меѓу другото, ново избраниот председател најави можни промени и реконструкција во партијата. Понатаму ќе настапиме, значи, на почетокот не чека на тивка реорганизација на партијата, каде што би почнали, значи, ново раководство на жени ќе биде изберено, ќе биде изберено ново раководство на младите и сите оние, значи, помали тела партиски, така наречените подружници кај нас, ќе бидат или реизбрани новите раководства, или ќе бидат назначени нови луѓе и ќе почнеме со една поактивна политичка работа во Куманово. На собранието зборуваше стариот председател Бобан Јакимович, кој даде отчет за сработеното и притоа додаде дека откако Демократската партија на Србите во Македонија станала дел од Советот на Обштината, континуирано се залагала за инфраструктурата на градот. Пред присутните своје обраќање имаше и председателот на партијата во Македонија Иван Стојлковиќ, кој рече дека иднината на партијата се младите и тие посебно треба да работат на промоција на српскиот јазик. Пчеларите од Куманово одржа изборно годишно собрание на кое беа избрани новиот председател и раководните органи, кој најавија новини во работењето со кои ќе се обидат да го зголемат бројот на членовите. На собранието беше кажано дека поради лошите временски услови, годинава ќе има помало производство на мед. Кумановските пчелари одржаа редовно изборно собрание на која беа избрани новите раководни органи на Сдруженијето, како и нов председател. Пчеларите од Куманово го избраа Часлав Ристовски, долгогодишен пчелар и член на Сдруженијето, кој денеска изјави дека заедно со раководните органи ке се обиде да воведе новини, меѓу кои и веб страна на Сдруженијето на пчеларите и ке се обиде да го задржи, но и дополнително да привлече нов број на членови во Сдруженијето пчела, која сега броји околу 60 на членови. Поранешниот председател на Сдруженијето, Бранко Тасовски, информираше дека обврска на новото раководство е да продолжи да го анимира членството и да се обиде да го зголеми бројот на пчеларите во Куманово.
Па морална обврска е на секој член во раководно тело што ќе биде избран, да ги продолжи традициите на раководство. Да даде се од себе да биде подобар него оној претходници што сте биле пред него. И јас не сум во сомнение дека новите луѓе што ќе бидат изберани, уште подобро ќе го водат. Годинава производството на мет е намалено поради неповолните временски услови, пред се поради обилните врнежи и ветерот кои негативно се одразиле и ги намалат приносите кои просечно се движат од 10 до 15 килограми по кошница. Волно, последни две години се многу катастрофално, да кажам, лоши за пчеларство. Така, и тоа се одрази во приходите. Мал број, не може да се пофалиме, поготова лајнска година за ова. Ќе видиме. Веродостоен податок не може никога да се добие. Но ние се трудиме, ете една средина да има за клиенти. Инаку Сдруженијето Пчела функционира од давнешната 1971 година. Планинари од Планинарското друштво Куманово, поделени во две групи, денеска се искачаја на планината Китка во близина на Скопје и пешачаја низ Мариово. Планинарско друштво Куманово, поделени во две групи, ќе се искачуваат на планината Китка и ќе пешачат низ Мариово. Првата група ќе одат низ Мариево од село Живојно до селото Зовиќ, додека другата група ќе планинари од село Горно Количани до планинарски дом Китка, вели председателот на Планинарското друштво. Се оди низ живописен предел низ Мариево, битолскиот крај на Мариево, се посетува еден манастир, Свети Илија манастирот, и целата патека во една насока е долга околу 17 километри. И посебно интересно е што ќе се оди до селото Зовиќ. Тоа е село интересно, бидејќи таму Милчо Манчевски го снимаше својот филм Прашина. Втората група планинари оди во Скопје, каде што во организација на Скопското друштво Трансверзалец се организира традиционален меморијал Чичко Јосиф Филковски, посетена на домаќинот на домот Китка, Јосиф Илковски, кој што трагично загина 2001 година при конфликтот. Тоа е некаде подолжина патеката околу 10 километри, значи, се оди до планинарски дом Китка од село Горно Количани. Планинарско друштво Куманово број околу 40 членови од најразлични возрасти, а некои од нив се и планинари повеќе од 30 години. Вела дека најголемата причина за да бидат планинари е чистиот воздух, запознавање на нови предели, подобрување на здравјето и дружењето. Во нашето друштво, како повозрасна, сум најактивна. Не можам со младиве да се такмичам, ама некако сум најактивна и сум планинарила и во Србија, и во Македонија, во Бугарија. Најпоети се оди ради чист воздух, здравје и самото дружење со луѓево. Запознавање на нови луѓе, нови предели, планини. Имам искачено повеќе планини над 2500 метри, така можам да извојам неколку, така што ме оставиле поголем впечаток, например, Мусала во Бугарија, која е воедно и највисок врв на Балканот, и нашите планини нормално, кои се повисоки. За посета на некој врв потребна е кондиција и тренинг, бидејќи пред се е потребна физичка подготвеност за да се изодат тие патеки. Стефановски вели дека за овие патеки не треба некоја посебна подготвеност, но секако потребно е носење на соодветна планинарска опрема, како што се планинарски чевли и ранци. Универзалната сала Арена Сонце во Прилеп беше претесна да ги собере сите заинтересирани да ги слушнат пораките од премиерот Никола Груевски, кој најави нови 2000 вработувања во Прилепско. Од октомври на Прилеп ќе почне да му се случува американскиот гигант во автомобилската индустрија Гентерм, која со инвестиција од 20 милиони евра планира 2000 вработувања. Ќе биде сместен во слободната зона која владата ја гради и која од октомври ќе биде функционална, рече Груевски. Во контекст на тоа, подсети на Драксел Мајер во Кавадарци 4800 вработувања. Беа планирани најмногу 4000, а веќе се најавени дополнителни 500 во наредните месеци.
Иваници или пак Кофи Каба исто така кака Вадарци која дојде како соработник на Драксел Мае, рече премиерот Груевски. Овие нови вработувања како што посочи ќе придонесат за намалување на невработеноста во Прилеп и регионот. И уште една најава, а тоа е за инвестиција на италијанската компанија која носи како и претходната министерот Бил Павлевски, а се вика Бизиен Бази, која одлучи да инвестира во Прилеп во производство на расветни тела и која на самиот почеток ќе вработи 50 лица, а во период од 2 години ќе вработи над 100 лица, изјави Груевски. Денеска во Скопје со промотивен настан ќе биде одбележена на неделата на имунизација, што ќе трае до 25 април. Годинава се одвива под мотото «Заштити, спречи, вакцинирај». Според Јованка Костовска од Министерството за здравство и представниците на службите за имунизација, просечниот опфат на имунизација во Македонија е 95%. Денеска со промотивен настан ќе биде одбележена Европската недела на имунизацијата. Целта на настанот на кој ќе учествуваат деца од повеќе училишта и од хорот Златно Славече е да се подигне свеста на родителите и кај целото население дека вакцината штити од многу заразни болести, дека таа е право на секое дете, а родителите треба да го возможат тоа право. Неделата на имунизација што ќе трае до 25 април, годинава се одвива под мотото «Заштити, спречи, вакцинирај». Според Јованка Костовска од Министерството за здравство и представниците на службите за имунизација, кои во петокот одржаа состанок во Скопје. Просечниот опфат на имунизација во Македонија е 95%. Посочија дека вакцинацијата е една од најсплатливите превентивни јавно здравствени мерки и наједноставен метод за заштита од одредени заразни заболувања, како и смрт од нив. Високиот опфат на имунизација пак гарантира стабилен епидемиолошки статус и колективен имунитет. Според надлежните, вакцините кои се користат во Македонија се квалитетни и безбедни. На состанокот со Светска банка разговаравме и за конкретни проекти што ќе бидат во подршка на економскиот раст и добивме уште еднаш уверување дека има прогрес во подготовката на два значајни проекти за оваа година да бидат одобрени, изјави за МРТВ вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставревски. Најави дека очекува подршка за патот од Ранковце до Крива Паланка и за гасификацијата во Република Македонија. Пролетните средби на ММФ и Светската банка се можно за директни средби со раководствата на Светската банка и ММФ, каде што можеме да добиеме повеќе информации за состојбата во европската економија. И пораките што годинава се пренесуваат е дека земјите треба да бидат фокусирани на потикнување на економски раст преку различни мерки, вели за МРТВ вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески. Може да се очекува и оваа година дека цените на нафтата ќе останат на ниско ниво. Може да се очекува дека стабилноста на цените ќе се задржи и она што треба да се направи во следниот период е да се види како Македонија во тие околности може да оствари повисок економски раст во однос на останатите земји, односно да го продолжи добриот тренд кој заеднички констатиравме со луѓето од Светската банка и ММФ дека е добар и дека Македонија има повисок економски раст од другите земји во регионот. Тоа главно се должи на работењето на компаниите и во слободните економски зони и надвор од зоните поради добрата бизнис клима во земјата и второ поради поддршката што преку буџетот и капиталните инвестиции во вид на инфраструктурни проекти се реализираше во изминативе 2 години. И двете работи ќе продолжат и во следниот период, бидејќи имаме најава за дополнителни инвестиции. Сето тоа создава добри предуслови Македонија да го продолжи економскиот раст, да продолжи намалување на невработеноста и во тој дел да имаме повеќе инвестиции отколку што имаат останатите земји, констатира Ставрески. На состанокот со Светската банка разговаравме и за конкретни проекти што ќе бидат во поддршка на економскиот раст и добивме уште еднаш уверување дека ќе има прогрес во подготовката на два значајни проекти за годинава. Едниот е од септември месец, тоа е патот од Ранковце до Крива Паланка во првата фаза, а подоцна и втората фаза ќе следи од Крива Паланка до бугарската граница. И очекуваме бордот на Светската банка во септември да го одобри тој проект. Вториот проект, за кој исто така имаме начална поддршка од Светската банка и Европската банка, е за гасификација во Република Македонија. Значи, штом се заврши првиот дел што го работиме со клиничкиот долг, да продолжи гасификацијата и на тој начин да се заокружи целокупната гасификацијска мрежа во Македонија со финансиска поддршка од Светската банка и ММФ, вели Ставрески.
Русија и САД имаат клучни заеднички интереси и мора да соработуваат за заедничка програма, изјави деновиве рускиот председател Владимир Путин. Според организаторите од Сдруженијето Атак Дојчланд, повеќе од 20.000 луѓе само во Минхен учествувале на протестите против планираното подпишување на договорот за трансатлантско трговско и инвестициско партнерство. Бомбардирање во Јемен, најмалку 52 лица загинаа. Ова се вестите од светот. Западните медиуми забележуваат дека во споменатото интервју, по многобројните критики искажени на сметка на САД, особено во врска со кризата во Украина, антиамериканската реторика на рускиот председател Владимир Путин овој пат била многу поблага. Односите меѓу Русија и Западот се на исклучително ниско ниво и исполнети со тензии невидени од времето на студената војна, по започнувањето на кризата во Украина, зашто меѓусебно се обвинуваат. Не се согласуваме во неколку работи кои што се од меѓународно значење, но истовремено постојат нешто што не здружува и тераат да соработуваме, рече рускиот челник, наведувајќи дека разлики постојат во безбедносните прашања, односно едностраното откажување на САД од заедничките безбедносни проекти. При тоа ги наведе заложбите за неширење на оружјето за масовно уништување, борбата против меѓународниот криминал и тероризмот, како и справување со сиромаштијата во светот. Глобалните напори се насочени на тоа светската економија да стане што подемократска, повоедначена и поодмерена, за и светскиот поредок да стане подемократски. Всушност имаме заедничка програма, рече Путин. Илјадници луѓе според организаторите од Сдруженијето Атак Дојчланд, повеќе од 20.000 само во Минхен учествувале на протестите против непланираното подпишување на договорот за трансатлантско трговско инвестициско партнерство меѓу Европската унија и САД, како и Канада и други земји со кои треба да се создаде најголемата зона за безцаринско тргување, зашто се плашат дека ќе ги фаворизираат интересите на компаниите и ќе ги снижат стандардите кои се однесуваат на храната, трудот и заштитата на природата. Спротивставувањето на TTIP е особено силно во Германија, што делумно се објаснува со растичкото антиамериканско чувство кај германците поради масовните шпионирања на разузнавањето на САД на милиони германски државјани, вклучително и на канцеларката Ангела Меркел, но и стравувањето од доминацијата на американските мултинационални компании, како Google, на пример, во дигиталната сфера. Бомбардирањето во Јемен однесе најмалку 52 животи. Најмногу жртви 27 имало во градот Таес, каде се судрија бунтовниците и силите лојални на јеменската влада, а воени авиони на коалицијата предводена од Саудиска Арабија жестоко го бомбардира овој трет поголеми на јеменски град. Коалиционите авиони вчера извршија силни воздушни напади и врз председателската палата во Таес и положбата на специјалните сили на единиците лојални на поранишниот председател Али Абдула Салех, кои застанаа на страната на хутите. Жртви имаше и во Аден, каде се убиени 13 цивили, меѓу кои 3 жени. Во спортската сала Петар Попарсов во Крива Паланка вчера се одржа одбојкарски надпревар во организација на Унијата на жени при ВМРО-ДПМНЕ, на кој ни заедничко дружење беше промовирано значењето на спортот во денешното динамично секојдневие. Воедно денеска Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ организираше турнир во мал фудбал. Со цел да се даде пример и да се потикнат останатите граѓани повеќе да спортуваат, активистките при Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ и Крива Паланка по повод Светскиот ден на спортот организираа надпревар во одбојка во спортската сала Петар Попарсов. Спортските активности се начин да се подобри како физичкото, така и психичкото здравје, потенцираше председателката Елена Митевска-Давидовска, која појасни дека со овој турнир сакаат преку заедничко спортско рекреативно дружење да ја промовираат важноста на спортот. По повод 6 април, светскиот ден на спортот, Унијата на жени организира настан од спортски карактер, а тоа е надпревар во одбојка, со цел членките и активистки на Унијата на жени да поминат едно попладне заедно, дружејки се, забавувајки се, спортувајки, и со цел да им упатиме порака на сите граѓани дека спортот треба да биде важен дел од нивниот живот, доколку сакаат
да имаат подобро здравје и да се справат успешно со стресот кој што го имаме секојдневно. Надпреварот е од тривијален карактер, односно резултатите не се важни, порачаа членките, додавајќи дека убавите временски прилики се идеални за спортски активности од секаков тип. По повод ден на спортот сме соберени тука да го обележиме тој ден и чест и задоволство ми е како член од Унијата на жени од Крива Паланка да присуствам тука и да дадам поддршка на сите што ќе се надпреваруваат. Преварот е од тривијален карактер, така да резултатите не се битни. Овде сме чисто да се дружиме, да се забавуваме. Во спортската сала при училишната зграда Партизан во Крива Паланка се одржа 10-тиот јубилеен турнир на пингпонгарската секција при Лекарската комора на Македонија. Повеќе во продолжение. Крива Паланка беше домаќин на 10-тиот јубилеен пинг-понг турнир на пинг-понгарската секција при Лекарската комора на Македонија. Истиот е во рамки на традиционалните надпревари и турнири кои ги организираат спортските секции при Лекарската комора по повод 7 април Светскиот ден на здравјето. На турнирот учествуваа 21 лекар, специјалисти од различни области, кои си ги одмеруваа спортските сили поединечно и екипно, во турнир систем со полуфинале и финале, а за најдобрите учесници Лекарската комора додели пехари и дипломи. Крива Паланка е град кој може да се пофали со една од најдобрите пингпонгарски школи и врвни пингпонгари, истакна примариус доктор Александр Кандикиан, председател на пингпонгарската секција при Лекарската комора и иницијатор на турнирот. По повод 7 април, денот на здравјето, се организира овој турнир, кој е оваа година традиционален 10-ти. Има 21 учесник. Имавме поканета оваа година и од соседните републики, од Србија и од Косово, меѓутоа во последен момент го откажаа. Се надеваме дека следната година ќе направиме да биде ова на балканско ниво. 10-тиот е во Крива Паланка, бидејќи имаме информации дека Крива Паланка станува град на пимпонгот, една од најдобрите градови со пимпонгарска школа и пимпонгари. Домаќин и организатор на турнирот беше доктор Ленче Максимовска од Крива Паланка, епидемиолог, некогашен професионален пимпонгар со врвни достигнувања во овој спорт. Спортскиот клуб при Лекарската комора на Македонија во текот на месец април организираше надпревари во стрелаштво и турнири во фудбал, а за втората половина на мај е закажан турнир во тенис. Вардар не успеа да се пласира на завршниот турнир во ракометната Лига на шампиони, откако загуби од Келце со 33-31. Полскиот тим победи и на првиот меч во Скопје со 22-20 и со две победи над Црвено-Црните го избори своето второ учество на завршниот турнир. Втора сезона поред ракометарите на Вардар се запрени во обидо да се пласираат на Final Four турнирот во Келн. Ако лани пречката беше Фленсбург, годинава тоа беше полскиот шампион Келце. Иако Вардарци во поголем дел од мечот беа рамноправен противник, се чини дека шансата беше пропуштена во Скопје. Вардар не успеа да ги искористи шансите за да стигне до победата. Келце во средината од првото полувреме создаде предност од 3 гола, но Вардар на брзина се врати во меч. На стартот од второто полувреме Келце одново успеа да се одлепи на 3 гола од противникот, но одново Вардар експресно се врати во надпреварот. Во последните 10 минути македонскиот представник трипат имаше можност да премине во водство, но ниту една од тие шанси не беше искористена, што искусниот тим на Келце успеа да го искористи да победи. Покрај лошата реализација во последните 10 минути Вардар пораз го чинеше и лошата игра со играч повеќе на теренот. Келце со човек помалку успеа да постигне 6 гола. Билецки со 8, Јурецки со 6 и Зурман со 5 гола го предводеа Келце, додека кај Вардар Душебаев постигна 9, Карачич 7 и Горпок 5 гола. Актуелниот шампион Јувентус го доби дерби дуелот со Лацио со 2-0, со што уште еднаш потврди дека во моментов е најдобрата екипа во италијанското фудбалско првенство. Со победата над Малага, екипата на Реал Мадрид го одржува чекорот зад водечката Барселона во трката за шампионскиот трофеј во шпанската примера.
Тимот со најдобар скор во регуларниот дел од сезоната Golden State Warriors не дозволи изненадување на стартот од плейофот, совладувајќи го Нью Орлеан со 106-99. Актуелниот шампион Јувентус го доби дерби дуелот со Лацио со 2-0, со што уште еднаш потврди дека во моментов е најдобра екипа во италијанското фудбалско првенство. Во надпреварот одигран синоќа во Торино, а во рамките на 31-то коло, Јувентус славеше победа над Лацио со 2-0 со головите ТВ 17-та минута и Бонучи 28-та. Старата дама сега има 15 бодови повеќе од Лацио, кој засега останува на второто место во исчекување на денешниот исход од мечот меѓу Рома и Аталанта. Со победата над Малага, екипата на Реал Мадрид го држува чекорот за дводечката Барселона во трката за шампионскиот трофеј во шпанската премиера. Реал синоќа пред својата публика ја победи Малага со 3-1 во надпревар од 32-то коло. Стрелци на головите за кралевите беа Серхио Рамос, Кристијано Роналдо и Хемес Родригес. Со новите бодови, Реал останува на негатива од 2 бода зад Барселона, која беше подобра од Валенсија со 2-0. Но на овој надпревар Реал го загуби хрватскиот репрезентативец Лука Модрич, кој поради повреда на коленото ќе паузира 6 седмици. Погодокот на Кристијано Роналдо беше 50-ти сезонава во дресот на Реал, со што португалецот стана единствениот фудбалер на светот кој 5 сезони во низа успевал да постигне 50 и повеќе голови. Тимот со најдобар скор во регуларниот дел од сезонава Golden State Warriors не дозволи изненадување на стартот од плейофот, совладувајќи го Нью Орлеан со 106-99. Воините одиграа перфектно прво полувреме, во кое поведоа со 59-41, но гостите опасно се заканија во последниот период, кога беа близу до пресврт. Ентони Дејвис постигна 20 од своите 35 поени токму во четвртата четвртина, кога гостите дојдоа до минус 4, но Кари беше тука за да ги запре налетите на Нью Орлеанс, завршувајќи ја средбата со 34 постигнати поени. Вашингтон е единствениот тим што синоќа славеше на гостински терен, и тоа по продолжение во Торонто, 86-93. Та ја проследиме временската прогноза. Благодарам на вниманието, пријатна вечер.